što zijan godine ispadne i ova, znači, žito te izgore, grozjeno se isuši, a arč od zgora na to se pogore mi pogore. Ne izgore, ne zapusti, ne progolta. Što gre sve mu napravile na onoj gornji, on ta vakvi fukari od nas da napravi. Ostajte ga ovaj gornjo. Gornjo ta gornjo. Gornjo, znaj što treba da pravi. Kako ne, znaj gornjo. Znaj, vi ne znajte što rabotite. I ti. Šo to da? Grojze, to što go pazaru, a fot tebe ni za grož da, da neće. Sa skapan grož. Ne ispadna takvo vino ko što trebi. Vidi go se. I što bi go frljiv na vranite? Bre, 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 na vranite si go frljil. Evi kako? Sakaš da rečiš mnogu pari ti zedov, a? To sakaš da rečiš? To vam i šo? Vidi go ti nego. I sakaš da rečiš ti žena ti odite po ulici, nemate ališta što da oblečite, a ja si obo svilo oblečen i za nekakav argatlak ne mi teknuva. Slušaj da ti kažem, para ebe, da patam pojde. Ebe da me otepa gornjon, neka ako imam te para, rakijeva da si je platam. A za vas da me česta mić, ić, zbordane sam. Lažgo si, beše lažgo i si ostane. A učite i se kolni. Što, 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 što? Kako da čup nešto što reče? Ne luti se, Redončo. A mi, sefte li je da ga imamiš? Sefte li je za ić pari vino da im zimaš, a posle za, za skapi pari da ga prodavaš? Malo se parite što mu ga dade na čovjeku. I jete. Dosta, be, dosta, ajde, dosta. Aj, što mi prikažuješ tuka? Sakaš da me skara so erifota da mu ja buturdi saš trgovijeta? Što mi praviš tuka maj, majmunovaci i ugur sluzi? Aj, be, te znam ja, ti so trećeta. Lažbo si se udisao, znam! A ve isti ste, dvajca te viti i onaj trajče, znaš kako ve vikat? Lažbo si, tako ve vikat. O, glej koji nidi, a i raber čurbađi? Bujrum be, bujrum na naša vama se ovde. Ne, spolajti Dončo, gdje sednem tuka, porno da si gledam tamo. A slušaj, što ja ti kažem, работата се турка некако, се турка, ама знаеш како е фукарлак бе, сиромаш ти е бе, ге каква година, ништо не се роди. Грозјето скапо, за никаде. Така. Луѓето ни в касава, ни в село немаат што да кастат, сол и леп макаат. А камо ли вино да пијат, не можеш да продаваш бе, не, не. А чорбаќија знаеш колку сум? Колку шо си и ти чорбаќија? Е, се. Ела јела вам сендиш, што правиш му обет со овие фукари, јела тук? Ајде, ајде. Јела кошо личи чорбаджија со чорбаджија, ве. Седни. Се најдоа лажговци, ве. Магло да си продава. Туку ајде ние да си ја кирисаме. Да ги оставиме лисици, ве, да не те фати некоја и троштина, како и мене што ме фати, та грозјето за бадиова им го давав. Ајде. Ej, čekaj! Čekaj, kade? Šo je? Pa je sapot koji će ga otplati, a? Je sapot? More, ostaje ti ta rabota, ja sparite si ki baram od vas. Ja se od nego nemam što da baram. A be šo od nas baraš pari? E, od ovije dvajcava ti je se gazde, ne gledaš kakvi kopući sme, nije nemam ništo. Pojas една пара немам внатре да си купам леп. Земи от тия чорбаджиите со и трошчини пари што собира. А, така. Оре, ей, ей! Дојдете ваму да не дојдам јас таму по вас, ей! Ти им пишам на рабуш. Чуе ли? Ако бе, ако! Не треба бит ведер. Чест, чест, чест и права местна ти, ајде! Ано, пубо бе! Ајде, ајде! Лоши времења, трајче, нема пара ни за ракијичка в мена да се напи. Е, па, Донче, кој како си ја наредил? Тебе како ти оди, а? Аби. Слушај, не ти е лошо ако ти имаш паричка да им платиш ракијите на овие? Не бе, не, ама не сум јас толку фукара како ни ме. Ама не си ни бе, брате, лошо е. А да им платам ракишка? Да. Неќе да чујам за тоа, бе, иш, бе. Ама зошто некого да честам, јас немам пари за фрлање. Така, така си ја. Ако имаш ти која е труда работа, е. Не, чак, чак, чак,
Čekaj, prijatelje, ne, ne, i mene me mači isto to gajde. I ja si imam taka za jasa, gospodu. Aj, zapovedajte sta vi, što ke se napijete. Kako gledam, veseli ste. Veliki pazar od denes ubovi trgnal, a? Kaj mi ne, ti pa teka sme bile veseli. A pazarot? Za pazarot tebe iš da ne ti je gajde. To je rabote. Ne bi gajde. Esnavski muabet fatih me se. Što se mešaš? Veš, kubav muabete. Aj, ujzi ti tamo gledaj si je rabota, ta setne ako treba, nije te te vidjeti. Aha, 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 скришен муавет имаме. Туку се думав нешто. Каже ме, Трајче, што се думаш? Ама не знам се да ти кажам, па сетне не знам како ќе излези работа, а бе. Абе, кажи, Белким Двегле, и поубаво мислат од една. Зборувај. Е, баш како една тај полна така, како моја така. Абе, Трајче. Ај, шалата на стран, погледај шо сакам да ти кажам. Би, ние сме еснафи луѓе. Так. Продаваме вино. Продам јас, продаваш ти. Секој си работи за својо ќар. Ти за твојо, јас за мојо. Ама, ќар слаб. Нема многу вајде. Знаеш шо велам да направиме ние? А. Да се заортачиме. Да фатиме една ортаклама. А сеја, ти шо го продаваш твоето вино и јас шо го продавам моето вино, парите да ги збираме демек, економија да правиме цела година и сетне топтан кој ќе се соберат, да си ги разделиме, јари и ја. Полој на тебе, полој на мене. Аман бе, Трајче. И чорбачи може да се стори. Аман бе, абе тебе те слушам, ама како себе да се слушам, мајката. Слушај, Арно, велиш? Да направиме една ортаклама, бе. А, Арно е, и јас велам Арно, добро е, Арно. Значи, мојо збор фати бикиш. Така е. Море вака така, овие су ујдурми чорбаджи и стана. А, бе, будала дете, кај су ујдурми чорбаджи се станува. Фукари се тие, бе, исто. Е. Не ги слушај, само со работа човек се станува, а не со ујдурми. Ајде, бе, ајде, оставите на работа, да пите се од Винце, ајде. Ама многу ајде, кисело ти е. Арно е, Арно е, ајде. Ајде. Ај, уште една чаша па нема да биде кисело. Што ќе си заработиме, ќе си делиме. Јарија. Ама такво кандисување сакам да ти чинам и јас. Шунки му ревињава се лоши, бе, Трајче. Ха, ајде, Белким, късмето ќе ни биде поварен, бе, Трајче, така. Браво сме, Дончо, бе. Ами знаеш шо? И попо наш така вели? А, знаеш шо вели? Е? Поможи си сам, та и Господа ти помогни. И така, разбираш? Така е. Арно велиш, сеја ќе удриме по една ока вино и мезе за оваа ортакла. Ај, вихни го, Менджи. Ајде, Менджи! Ај, заповедај, Став. Дај сеја за сефтето една ока вино и мезе од нашето. А, така. Ајде. Од убото. Ајде бе, убото, таќе ко ти велам. О, добро, кај си ти или но да ми дојдиш еднаш едно кафе со тебе да испијам, една куќа на дели, да претрчу да речиш, ај седни, остај работа, кафе да се напијам. Е, многу работа си имам, прејанке си имам, еве, вино мажот ми праеше, па зачистувам низ куќи. Туку ти како си, ја вака, е, денес, утре, ај ке сратам, трабја Боже. Ај да наминеш, ке наминам, ке наминам. Ја са Арна сум да ти кажам, а вие сами виното го праевте и сама чистите. Сама. Е, Марилино, на толкова пари, да си фатиш аргатка една, да ти сврши работа, па и да ти исчисти, да ти свети куќата за ич пари, да ти кажам, за некој грош таму никако. Ами ако можам сама, зошто да давам пари? Пари фазла се нема. Толку, остај го вој муабе, ти како си? Кажи ми, на мажу ти како муоди работата, а? А, муоди, многу убаво муоди работата, ама знаеш зашто? Оти ми има мене да ти кажам. Оти не го бидува за ништо, да не сум јас. Не знае да излаже. Како да излажи, море жити господ Рајано. Како да излажи? Па како? Како да не излажи кога трговец човек е? Ич да не ми се кажуе трговец ако не знае да лажи. Чудна ми ти е думата, море Рајано. Оти? Знаеш што, јас да си појдам да си го побарам мојот домаќин за наручен, ајте. До кога ќе те учам? Што? Ти се барало ли маж за наручен? Да не знаеш? Ти си седи таму кај што си седнал, ти ќе го бариш. Да не знаеш служено кај се Вито Салпа? Знам. Знаеш, а? Каде? Знам. Не, а не се со... Леле! Мојон.
Знаеш шо прават? Ортак. Ти да не им съветеше на муабетот, па знаеш што зборувале, а? На муабетот не сум им светела и не им светам, ама му светев на оној мојон дома. Знаеш што, јас му кажав ортак да се прави. Тешки времења се. Не се бидува сам, не можеш никако да излезеш накрај. Вака двајцата заедно. Еден ортак лук и берике твојке ќе има, да знаеш дека ќе има позиќе. Море што ми знакаш. Сега от која се ортакла косахме, да видиме кјаро како ќе го делиме. Кесето, дали ќе стои у мене? Даде, даде, кесето ќе стои у мене. У мене, фала Богу. Ја ти верујем тебе. И затоа кесето ќе стои у мене. Видио се, кесе. Ај, ене ги лажговцине. Нешто прат муабет, кој знае зашто кјар нешто се договараат. Ништо, нема да излече ни едни, ни друзи. Знаеш како вела старите? Со лага, ага не бидуа. Море, остај ти. Остај ги ти, риф. Ај, јас и ти санок да седиме, да јадиме, да пиеме и некој муабет да чиниме. Е, немој. Не може, аргати сме си ние, научени на тоа. Туку, да можам јас така некако да станам лажго. И некој пари со лесно да си добија. Молчи, бе, кој, што збориш? Оти? Ще чуе ѓаво. Лажго ќе си станувал. Не соблазнувај се, гледај си го лепчето чесно заработено. Остави ги ти, риф. О, ај Ирлија муабетот. Ај Ирлија работата. Спомај ви, спомај ви. Знам је ви. Ај, да се поработи мене. Море, пријателе. Че? Цело време се думам, знаеш што ти ми текна? Што? Ами, ќаро, ниту кај тебе ќе биди, ниту кај мене, туку кај... Туку каде бе? Абе, ајде кажи шо пак имаш на ум се. Колку време се надмудруваме и чакал не покажавме. Сеја која винцето колку толку изветрија, сеја ми текна. А, ќе ти кажам, оти време е веќе дојме и да дремниме, денеска абе, добро, со късмет ќе ки нисаме. Абе, ајде зборуј, ти верујем ја тебе, шо имаш? Пријателе, јас сум решил вака. Да купиме ние двајцата, заеднички еден чуб. Чуб, велиш. Чуб ќе купиме. Е. Сетне, ќе го закопаме некаде. Так. Никој да не види. Така. Ќе земиме еден голем камен, плочес. Така. Ќе го дупниме од озгора и ќе оставиме на ќупо. Што ќе печелиш ти од вино продавајне? Така. И јас што ќе печалам, парите сите внатре во ќупо. Ако ќе се полни, кога ќе се полни, ако се полни за една година, ќе го крениме камено и ќе си делиме. Полу, тебе полу, не. Така е, арно, арно го кажа ова. Го бендисуем, така ќе чини ме. Е, вице, од која вативме ние ортаклаба, ќе ти кажам уше нешто. Е. Оти ќупо ние ќе го наполниме до врво шуве јок. Така. Ама вака ти велам. Пријатели сме. Така е, де, ајде. Прави на да тераш. Ти верујем, ајде. Се шо ќе печалиш во ќупо. Така. Се шо ќе печалам во ќупо. Так. И која ќе помине година, гледај си се ир, полн ќуп со пари, пола твој, пола мој, а? Така да ја никако. Е, слушај, пријателе, од сега натаму, ние ќе бидеме побратими по грошот. Е, така ќе чиним. Ај сега додиме да купиме ќуп заеднички, нели така? Ќупо, а, хајде, арно велиш, ај, ај да не губиме време. Хајде, оти. Хајде. Thank you.
Е, папа, врати ме, нека е Ирлия орта кламата. Нека е, приятеле. Е, сега, вака сум решил аз. Кажа, приятел. Глеш, ой грош. Е. Сега той грош, аз ще го пуштам за севтево чупо. Камати орта кламата. Така, така. Разбираш? Е, вака. Реарно чупо ти текна, шо го зеле така. На старо, а, и тука чарихме некој грош. Како? Ај да не ставаме голем плоче с камен, па кој ќе го дуби? Сова вака убо направивме. Е, вака. Ај се ти еден грош. А, и јас? Да мати орта кламата, ајте. Е, така, добро, ајде и јас. За севтето. Така. Е. Ајде, да помразе. Ај, ајде. Бри го нова. А не, ти ќе се примети, а? Не се забележува. Ај лека по лека се ја дојме. И ти велам домаќинке, ние со трајчета се заортачивме. Така. Ама многу чесен ми се видо тоа, му кажав дека ќе станеме побратими по грош. Аха, побратими по грош, ке се правите. Ти знаеш што? Што? Тебе немој чавките мозако да ти го испијат. Зошто? Да не сгрешиш нешто. Зошто? Јас ке те учам како форта кут ќе биде ова, ова да си го знаеш. Добро, што мори домаќинке, ајде, белки мима и во таа женска глава некоја семка збори. Има, јас се ке ти кажам, се што треба ке ти кажам, ама така ке правиш како што ке ти кажам. Инаку нема да се збогатим. Абе, немој, што ми е за богатење, и ѓаволот ќе го слушам, не пак тебе, збори. Немој, Трајче, немој жити Госпо, што зборуеш. Кај се чуло и видело ортаци побратими да се крадат меѓу себе. Тој да клавал од својот беричет, а ти ништо. А после, да го делите само неговиот беричет, а? Немој, се паница една. Море, ако те подберам, зашто ќе те направам? Скубана кокошка, море, ќе те направам. Ми како ќе станиме чорбаджи, ако го делиме мојо беричет? Ќе го делиме саде неговио беричет. А ја ти кажам право, и виното му е за никаде, море. Кисело, цицел. А моето, убаво вино, и на Стефана од Добридол. Прај што праиш, домакине. Твоја глава, твој беричет. Е, така си ја. Е, права си, домаќинке, права си. Е, многу арно. Уште да знаеш арно да готвиш, ама суш арно. Арно и вака. И јас мислев така да направам, и јас ќе со рефлекам. Така, така, знаеш што? Се што ќе спечелиш, дже. Така, така. А тој таму ќе ги пушта. И после ќе ги делиме само неговите. Така, така, така. Е, сега шо не знам да готвам чудо големо. Зова ме битува, не ли? Арно, арно, арно. Е, побратиме, еве, помина една година од торта кламава и јас мислам, сега ќе треба да си го поделиме чаро. Првин чекај, ќе го откопаме, така, ќе го преброиме чаро и сетне ќе оделиме. Така, ајде. И
Ја, насана. Абе, ништо не се гледа? Па темно е, бе, пријателе. Чекај, јас ќе видам. Пријателе, чекај, бе. Што? Оти така си правил ти, бе. Што, бе? За ово што, бе, цела година ти од Јаро ништо не си пуштил во Ќупов? Бе, нема ништо. Мајката, зар јас не сум се од ти си ставал? Тука речи таков не бил късметот. Абе, дај да си побараме друга работа. Овде Ивлија нема. Чакай, бе, пријателе, зере така ние фативме ор таквама, бе? Ти да крадиш од моите пари? Види го сега, бе. Абе, ја ти велам од ова работа не бил. Дај да си фативме друга работа чекай. И готово. Чекай, пријателе, чекай, вака ќе правиме сега. Како? Гледам, оти внатре нема ништо до твојо и мојо грош што ги ставивме при сефтето која правив, бе. Која врзавме ортограмата. Сија јас ти велам вака. Ти да си го земиш твојо грош, јас мојо. И као шо велиш, да си ватиме секој своја работа и секој со свој късмет. Кој јал, јал, кој не јал, не јал. Ај, чекај, пријателе. Што бе ти? Чекај се шо напред се. И се шо напред. Извајај раката да извам јас мојата, бе. Абе, извајај ти, ти први ја кладе. Ти прво извеј. Ама јас не можам, мојата е подебела од твојата. Извеј од твојата прво. Види, бе, ти слепли си или глупци? Па не можам да извам ја, не. Абе како не можеш? Како ја стави, јас ја не можам да извадам. Абе извеј, пријателе, рака. Ама не можам, ко ти велам, не можам. Абе види, абе. Абе пријателе. Абе оти така направи се. Оти така. Ефиќа што направи. Е, о, полека. Полека. Полека, бе, пријателе. Абе знаеш што ќе направиме се? Е, па сеја целото село ќе ни се смеј вака. Абе, ајде сега ти, оти ја кладе, требаше прво јас да ја клам, после ти да кладеш. Не, прво јас требаше да ја клам, чунки јас прв го ставив грошо, а ти го ставив втор. Ајде сега. Ај, дојме до селото да извајме, а луѓето се враќаат од поле, ќе ни се смејат, бе, пријателе. Ајде, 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 Еј, јони лашковци не се заглајуве. Еј, ами шо прат вака на стресо како? Па знаеш како им беше ортаклакот. А сега го делат беличето. Ама грнено мене некако празно ми се гледа. Те и мене така ми стои. Види, види, ко близнаци. Ти реков, со лага ага не бидуе. Ебе, да ти се не види и ти, бе, трече. Како ќе си ги земемо грошоите се? Ебе, ба што ја пушти ти раката внатре? Да заглавиме се? Е, грошоите ќе си земе вака. Како? Е, вака, ќе го скршиме, бе. Ќе го скршиме? Ни твое, ни мое. Добро, да го скршиме, ајде. Ај. Кога ти велев? Со лага ортаклама не бидуе. Со лага ага не бидуа. Ха-ха-ха!